Повеќе проекти за справувањето со отпадот, помагање на лицата со попреченост, подобрување на зелените бизниси и поголема соработка со институциите се барањата од невладините организации за социјално претприемништво. Овие проекти ќе се реализираат со вклучување на младите од целата држава кои сакаат да придонесат за решавање на проблемите во општеството. За таа цел во овие проекти се вклучени 1000 млади луѓе од целата држава од осум плански региони со шест младински центри. Воедно се бара и подобра соработка со општините за поефикасна реализација на проектите. Работевме на градење на капацитети на локалните организации и оттука ќе се покажат сите оние предизвици и резултати на локално ниво во сите осум плански региони. Она што е позитивно, она што нас не научи овие 30 месеци, дека младите луѓе навистина имаат желба и интерес да бидат дел од овој екосистем. Од невладините додаваат дека младите луѓе сакаат и ја препознаваат потребата од работа во бизнисот, каде што профитот не е во прв план, туку доброто за заедницата. Еден од клучните моменти кои што очекуваме да се роди во текот на оваа конференција е пред се да им се упати една порака, но и препораки на креаторите на јавните политики, дека социјалната економија во Македонија не е нешто ново. Тоа е нешто што граѓанските организации, меѓутоа и дел од институциите во континуитет повеќе од 10 години го развиваат. Сите потреби и барања младите луѓе ќе ги достават до надлежните институции за да има поголем ефект од проектите на кои работат. Исто така бараат и законска рамка за социјалното претприемништво во државава.